Добро вечер, добро вечер на сите. Се вклучуваме повторно во живо од работничките спортски игри во мал фудбал, кои што се одржуваат веќе, ова е петто коло во салата Македонски бранители во Берово. Ова е еден интересен натпревар помеѓу екипите на Треновски, Доел и Општина Берово. Овие две екипи се во иста група и овој натпревар за нив ќе значи многу, важен натпревар и за двете екипи, поточно ако екипата на Општина Берово победи, сега ќе има шанси за да се натпреварува понатаму и да се пласира во четвртфиналето. А пак на Треновски Доел му треба минимум нерешено за да продолжи понатаму. Станува интересно. Ни преостанува уште овој натпревар и уште еден. Следниот го играат Дик Фагус и екипата на Роми и ќе биде заокружено петтото коло на работничките спортски игри. Претходните два натпревари, поточно Образование и Македонски Шуми и Пилани, заврши со резултат 2:2, а пак претходно Труд и социјала и Суд беа подобри од екипата на момците од Двориште со резултат 3:1. Навистина, интересот е голем, од секое место во малешевијата тука се присутни луѓе, преполнета е салата, како и секоја година. Овие спортски работнички игри побудуваат интерес и сега да видиме одличен шут на Пачарски, но надвор од голот. Како што спомнавме, од четвртокот почнуваат четвртфиналните натпревари, па ќе биде уште поинтересно. Пријатна вечер и со уште еден натпревар ќе биде заокружено петтото коло и од следниот четврток ќе гледаме, мислам, сега во четврток ќе гледаме четвртфинални средби на работничките спортски игри. Ве поздравуваме и убава вечер на сите. И да видиме.